Paradoks. Novinarski istraživački prиказни. 12 години трае стечајот во Ада Джумалија, додека некогашните собственици завршија в затвор. Со 6 правосилни пресуди за сторен криминал, Зоран Даневски од затворот во Штип тврди дека доживеале политичка екзекуција. Брат ми се беше пратеник во парламентот, реши да се кандидира за градоначалник како независен кандидат против ВМРО-ДПМ. Иако беше во коалиција со ВМРО-ДПМ, не како пратеник во собранието. Некогашните вработени велат друго. Они беа занесени, овој беше пратеник, овој другиот беше директор на ветеринарна управа и мислеа дека никој ништо не може и дека се они и држава и се. За пропаѓањето на една некогаш моќна фирма, читете во Парадокс истражувачката приказна на mms.mk, а во сабота во стадион. Слушајте за уште една транзициска приказна. Стадион. Емисија за вашата вистина.